Настанате проблем, веројатно вештачки, после година дена од конституирањето на парламентот, председателот на Собранието одбива веројатно да прима поднесоци со Македонија. И најверојатно тоа е причината, бидејќи во известувањето кое ни се дава, само се известува дека амандманите се неуредни, без да се наведе причината. Е сега, бидејќи ситуацијата стана тензична, затоа што ова е воспоставена пракса, а деловнички не е регулирана, нашето барање како опозиција беше да се одложи Комисијата за Законот за лична карта, Комисијата за политички систем, до понеделник, до после координацијата на која што, согласно деловникот, треба да се дефинира воедначена пракса во иднина и ние како пратеници да знаеме што спикерот е прифатливо, што не е прифатливо. Ние укажавме дека тоа е кршење на деловникот, бидејќи согласно членот во деловникот кој ги регулира, тоа е членот 150, кој го регулира правото на пратеник на амандман, таму стои само председателот на Собранието. Тоа значи јас како пратеник, бидејќи титуларот е познат, тоа не е Собрание на Данска, на Шведска, туку се знае кое е, не сум должен да наведувам кое е Собрание. Меѓутоа, Џафери си го толкува деловникот како што сака, тој досега го толкуваше на ваков начин, сега го толкува на поинаков начин. Му беше укажано од моја страна дека не може ретроактивно на веќе поднесени амандмани да менува пракса и дека тоа би можело да биде веќе од понеделник натаму како пракса. И тоа е, значи спорот ќе остане да се решава во понеделник, ќе видиме кои се ставовите и кои ќе бидат ставовите и наши и на ВМРО-ДПМН. Меѓутоа има една ние ословуваме политичка дискриминација, а тоа е дека амандманите на Алијанса, кои ви тврдам, бидејќи ги имам видено, се технички 10 пати понеуредни од нашите, стојат од април месец. Тоа значи скоро пола година тие го блокираат Собранието, за да одеднаш тоа е ексклузивно право и моста на само НИФ, а ние немаме право на амандмани. Меѓу другото, во тие амандмани не се сите блокирачки амандмани, како што тие ги наведуваат, туку има и суштински амандмани на самиот нормативен текст, а не на преодните и завршни одредби, каде што го прават Филип Астерингот. И сега ќе видиме, не знаеме кој ќе биде ставот.